На 15. октомври во Македонија ќе се одржат шестите локални избори. Ќе се избираат идните градоначалници на ниво на Македонија и идните нови совети кои што ќе раководат со градот последните 4 години. Вечерва ви ги представуваме кандидатите за градоначалник за Општина Охрид. На моја големо задоволство и чест, тројцата кандидати се одзваа на поканата и присуствуваат денеска во нашето студио. Ке разговараме и ке ги представуваме програмите кои што тие ги нудат за овие локални избори. Ви ги представувам независниот кандидат за градоначалник Стефче Стејовски. Благодарам. Работен во Министерството за внатрешни работи. Добро вечер, добре ми дојдовте. Потоа кандидатот за градоначалник од Коалицијата за живот во Македонија, предводена од СДСМ, професор доктор Јован Стојановски. Добро вечер, добре ми дојдовте. Добро вечер. И кандидатот за градоначалник од Коалицијата за подобра Македонија, предводен од ВМРО-ДПМН, доктор Митко Тилевски. Благодарам за поканата. Добре ни дојдовте. Уште еднаш ќе ви кажам на моје големо задоволство тројцата што се одзвавте на поканата и што присуствувате во оваа наша емисија, каде што ќе ги представиме вашите програми за овие локални избори. Најпрво морам да ве прашам како ја оценувате досегашната изборна трка, да речем, која што е водите, постојано сте на терен, постојано сте со граѓаните. Значи, дали е во она мера во која што се надевавте и очекувавте дека ќе биде, или подпишавте договори за фер, дека ќе биде изборната трка и самите избори? Дали се одвива во таа насока и како е на терен? Па, би кажал, пред се поздрав до граѓаните на Охрид. До сегашната кампања е веќе во тек почната. Останато ше не, освоена недела до крајот на кампањата. Ние точно подпишавме пред една недела еден кодекс за фер и демократски избори, за демократско понашање меѓу кандидатите. Тоа сега за сега функционира. Нема некои груби нарушувања на изборниот процес, како што гледаме се среќава во ниво на Македонија. Се надам дека тоа ќе остане во нашиот град и понатака, бидејќи овие избори ќе поминат, ќе дојдат други избори, сепак ние треба да останеме достоинствени и како граѓани на Охрид и да придонесеме сето тоа да се одвива најдобар ред. Така, велите професори. Секако дека го подпишавме кодексот за фери демократски избори и тој е облигаторен за сите нас кои што го подпишавме заедно, си пруживме рака еден со друг и мислам дека па и пред почетокот на оваа емисија коректно се поздравивме. И сметам дека и оваа дебата на која што ќе присуствуваме сите тројца кандидати за градоначалник на Охрид ќе помине во една фер и коректна атмосфера. И сметам дека до крајот на кампањата, до 13. октомври, дека ќе нема воопшто инциденти, затоа што тоа е фактички она за што и цела Македонија се бори, да видиме демократска држава и да оставиме лице и пред НАТО и пред Европа, кај што тендираме да одиме во наредниот период. Јас до сегашната водена кампања од трите од наш тројца, ја ценам дека е на некое ниво задоволително. Можеше да биде и на подобро ниво, ако сите тројца учествувавме во најавните представувања пред медиумите, но од оправдани или неоправдани причини, граѓаните се скратени во тоа задоволство од наше јавно представување. Сметам дека и е пожелно да кажам дека мојата кампања ја водам јас пред се преку медиумите. Не вршам кампања на терен, не ги посетувам домовите на граѓаните. Од една единствена причина што мислам дека после 28 години малтретирање на граѓаните во нивните домови, требат и се вкупната кампања што се води во државата на Република Македонија, дали за председател, дали на парламентарни или за локални избори, треба да ја сведеме на јавни кампањи, односно представување преку медиумите и другите средства.
Така. И пред да ги почнеме оние прашања кои што се горливи за Охрид и кои што се дел, генерално гледам дека се она што имаме прилика планирано за да разговараме вечерва, го имате вие во вашите кампањи, веќе и во вашите програми вметното, но што е со социјалните мрежи, некако чинам дека покрај на медиумите и на социјалните мрежи некако се води оваа кампања за овие локални избори. Сметате ли дека културно е и на тоа ниво се води кампањата или пак има одредени препуцувања каде што не треба да речам препукувања. Социјалните мрежи се користат сега нели да, со кампања? Да, ова кампања пред секој социјалните мрежи најповеќе се користат Facebook кампањата и сите други електронски медиуми, повеќе него овие класични телевизии. Има одредени препукувања, одредени несогласувања, но али сепак тоа е да биде во ненормални граници. Сепак треба да се зачува достоинството и ферплеот кај сите граѓани што тоа го пустираат. И мислам дека тоа треба да остане понатака. Добро, феноменот на социјални мрежи не можеме никако да го избегнеме. Тоа е надраснување на она социјална мрежа која што некогаш беше актуелна во Охрид, тоа е чаршијата. Чаршијата и денес постои како социјална мрежа. И озборувањата, разговорите, мислењата на луѓето не можеме да ги избегнеме. Јас упатувам апел до членството на Социјалдемократскиот сојуз да издржи уште 7 дена и да не ги напаѓа на по ниједен основ, ќе ги наречам против кандидатите, а во основа се останати кандидати. Политички против кандидати. Да. Так. Исто да го мислим и ние сите тоа да биде. Сепак сме граѓани на Охрид и треба да продолжиме сите заедно да го развиваме Охрид, да го градиме на подобра иднина. Сметам дека социјалните мрежи се најголемиот благодет на новава време, на нова цивилизација. Сметам дека во иднина сите кампањи ќе треба се водат, како што реков, преку социјалните мрежи и преку средствата за јавно информирање. Онај метод на предизвикување, на мафтање со знамења, на мафтање со и повикување на одредени радикални промени во државата, мешање на централната власт во локалните избори, тоа мислам дека треба да го искорениме. Прашањата што се од локален карактер треба да останат на локалното население да одлучи за иднината на својот град. И сегашното мешање на централната власт, односно на сегашната власт и на опозицијата со одржување на големи масовни митинзи по градовите создава само поголема нервоза кај граѓаните и трка кој повеќе има гласач. Јас применам нов метод според кој така ја водам и самата кампања. Е, сега веќе започнуваме со оние проблеми кои што го тиштат Охрид. Јас само едно објаснување до нашите гледачи дека кандидатите за градоначалници ќе имаат по отприлика минута и пол да одговараат на прашањата, чисто ради тоа што сме ограничени, сепак сме време, но сепак ќе ви се дозволи да се доискажите, значи нема да кратиме никога, доколку имате реплика на некој од вашите против кандидати, имате по 30 секунди да ја кажете вашата реплика. Значи, ќе започнеме со долгот на општина Охрид. Општина Охрид имаше долг од 33 милиони, истиот без јавните предпријатија, со јавните предпријатија беше нешто поголем, истиот се намали чинам за 13 милиони, но сепак сумата е многу голема која што и во моментов ја има како долг општина Охрид. Како вие како идни градоначалници планирате да се соочите со овој проблем и на кој начин ќе се решава долгот на општина Охрид? Да почнем од мене. Може, доколку немаат повелите, значи од некаде треба да се почне. Хајде, нека почне да додиме по... Пред се, јавниот долг на Општина Охрид на вистина е јавно познат и истиот представуваат еден од поголемите проблеми за нормално развивање на Општината Охрид. Општината Охрид, согласно децентрализацијата која што треба да се до заврши, а сега се наоѓаме уште во првата фаза, односно сме зависни од централната власт. Сметам дека идниот градоначалник пред се треба да го реши јавниот долг на она ниво на кој што треба, односно да ја одблокира сметката на Општината Охрид. Тој јавен долг на Општината Охрид не е предизвикан само од Општината Охрид. Тој јавен долг е подмет, е наметнат од централната власт, согласно изградбата на колекторскиот систем и согласно сите тие капитални инвестиции кои што ги предложи владата на Република Македонија за овие 28 години, а кои што
во периодот се откажа од нивно финансирање или одржување. Сметам дека јавниот долг морат ние да го завршиме уште во првата година, односно да направиме координативно тело, кое што и во договор со владата на Република Македонија, тој долг и блокадата на собран на Община Охрид морат во најкратко време да завршат. Првенствено ми е драго што ова го поставивте како прво прашање, затоа што круцијален проблем во функционирањето, понатамошното функционирање на Обштината Охрид ќе биде токму блокираната сметка и неможноста буџетот да представува развојна компонента во наредните 4, па и повеќе години. Дури ова прашање ние од Социјалдемократскиот сојуз го сметаме на некој начин и за историско прашање, за решавање на проблемот во врска со јавниот долг, кој што го поседува Обштината и оној кој што ќе се зафати со решавање на овој долг и надминување на ситуацијата со блокирана сметка, на некој начин ќе го овозможи понатамошниот развој на Обштината Охрид. Решението на овој проблем во случајот има два правци. Едниот правец, има и трет правец, меѓутоа тој е онај најнепосакуван. Јас како советник му го споменав еднаш на Бакрачевски, но чисто како начин за решавање, а тоа е прогласување на банкрот на Обштината. Меѓутоа тоа е веќе понатака е и политички проблем. Зато тоа го прескокнуваме. Двата правци за решавање на овој проблем е онај едниот кој што го заговараме, а тоа е со рефинансирање на долговите. Значи, најпрво една анализа на состојбата на долгот кон секој од поединачните доверители, разговарање со секој од нив за можностите за отпишување на дел од долговите, барем во поглед на казнената камата и во поглед на одредени судски трошоци кои што се прават во овој момент, за на крајот да видиме колкава е реалната ситуација на долгот и со рефинансирање, значи со тоа не е ново задолжување, туку е само преземање на долгот на Обштината од страна на една од комерцијалните банки, за што имаме ние и веќе разговарано, се формира еден синдикат на банки кој што ке го финансира долгот на Обштината, го преземаат долгот, се прави динамика на 10 до 15 години, колку може од реално да се издржи од буџетот на Обштината, за да може во едни ануитети, значи во еден сукцесивен период, да се отплати тој долг. Второто решение е она кое што би требало да следува после рефинансирањето, а тоа е со издавањето на локалните обврзници. Благодарам. Ова тема со долгот на Општина Охрид е позната. Значи, пред 4,5 години, под ојене на сеуште актуелната власт, тоа е сега со Верончанкот Бакрачевски, затекнат е огромен долг. Како што кажа соговорникот, дали тоа правен уназад години 10 и на 20 години, тоа ќе покаже и покажа анализата. Вистина е дека почетокот првите две години Обштината беше презадолжена, преблокирана, значи не можеше да функционира нормално. Голем дел од долгот, како што имам информација, околу 13 милиони, дел од долгот е вратен. Долгот, како долг е толку нема и, како што кажа, и судски забрани, затезни камати, што се тие плюс тоа. И затоа, но после две години, после сега, сегашниот момент, голем дел од јавните предпријатија што исто должеа, се позитивно сега почна да работат, значи вратени се голем дел од долговите, вработените се социјално и здравствено осигурени, порано имаше до 5-6 месеци се каснеше со тие социјални и здравствени осигурувања. Сега тоа е на едно позитивно ниво ставено. Имам информации дека Обштината е во една позитивна консолидација и треба и понатака да настави за тој што ќе го добие мандатот, за да се повеќе придонесе, за да се развива позитивно финансиската конструкција на самата Обштина. Јас имам план, заедно со група, експертите што ќе ги тима, што ќе ве работи кај мене, за да се подобри состојбата на посебно финансирањето на Обштината, како Обштина само тоа да го направиме, со одредени прибирања на дотоци на пари, со реализирање на програми што се од европски фондови, донации, сето тоа да направиме, иако е долгот голем, сето да направиме за да може да функционира Обштината нормално, али да има една компонента на развивање на градот и на Обштината. Сега за сега мислам дека сме во една права насока и отчетот што ги имаше сегашниот доначалник тоа ни го потврди и се надам би понатака тоа да го продолжиме. Така. Го споменавме и колекторот како едно од најголемите... Јас имам... Да, имате реплика. Имам реплика.
Преце јас како независен кандидат за градоначалник во никој случај не се согласувам со господинот Стојановски. Општина Охрид да прогласи банкрот, односно да се изврши ново задолжување од некоја комерцијална банка. Преце од моја страна да има, да речем, ке има иницијатива да се утврди одговорноста како, зошто и кој ја задолжил општината Охрид до овај степен. Значи, пред се мора да ја утврдиме одговорност. Дали таа одговорност е на Обшчина Охрид, раководните структури на Обшчина Охрид или на централната власт. Без одговорност за овој долг ние не може да разговараме за ново задолжување или за некој си рефинансирање. Ние, согласно член 41, став 1 од Законот за локална самоуправа и незино финансирање, немаме право за нови задолжувања, нови вработувања и нови капитални инвестиции. Ние мора први да го чистиме тоа што ни останало како криминал. Дали постои кривично дело злоупотреба на службена положба и властување со несовесно работење во службата? Да, постои, затоа што тој долг растел и стасал до 50 или ето и до 50 милиони евра. Одговорност мора да има. Постои ќе разговараме за одговорност, така реплицирате на професорот. Така, велите. Кратко да возвратам одговорноста, за одговорноста е задолжена се разбира друга институција, одговорност мора да има. Долгот е во динамика настануван, значи настануван од осамостојувањето на Македонија како држава и особено од легувањето во фазите на децентрализација, значи од 90-тите години натака. Не е ни свеж, не е ни направен ни од претходната власт, ни од претходните власти кои што беа настанати. И јас во ниједен момент не реков и го оставив на страна прашањето за банкрот на општината, затоа што реков дека тоа е непопуларно решение и ние нема да одиме на тоа решение. Рефинансирање, апсолутно дека имаме право да извршиме како општина и се спремни, затоа што имат синдикат на банки кои што ќе го финансираат. И она што е долг мора да се врати. Тоа да му е јасно на секого, затоа што предходните години со незафаќањето за решавање на старите проблеми, само имавме нарастување на долгот и плаќавме скапи пари, едноставно кажано, кон доверителите. Каматите растеа и со тоа растеше и долгот. Затоа што имавме високи камати, казнени законски камати и трошоци по судска основа. Ако земиме кредит, имаме 3 до 4% камата и со тоа се намалуваат огромните трошоци кои што се прават заради заостанати долгови. А јас реков и на почетокот на моето излагање дека со секој од доверителите ќе се разговара за основите на настанување на долгот и за можностите да се опростат дел од трошоците. Но ние сме должници како општина и тоа мора да му е на секого јасно. Значи да не се правиме дека сме ние супериорната страна. Не, општината е должник и има доверители, а дали некој го направил криминално долгот, со ревизијата тоа ќе биде покажано и ќе биде утврдена одговорноста. Јас исто би кажал дека исто аз сум легалиста и сум за правно тоа да се види кој го направил, како го направил долгот. Никој не сме да биде одземен од одговорноста. А имаме начини како тоа да го изведеме, барем да се тие камати со доверителиве, со преговарање, да видиме како тоа може да го решиме, да се намалат или да направиме репрограмирање на долговите, како што кажа, со банки или со одредени други донации или некои проекти. Али општината мора да функционира, таа општинава е една жива материја, каде што не сме да се направи банкрот на самата општина, така да има повеќе опции, тие ќе ги предвидиме понатака со тек на време. Предходна власт. Ние во општина Охрид немаме предходна власт, ние имаме само две власти во Охрид. Тоа е власта на ВМРО ДПМН и власта на СДСМ. Предходна власт, ние имаме власт од Социјалистичка Федеративна Република Југославија или Социјалистичка Република Македонија, тоа е пред 90-та година. Ние разговараме денеска за долговите настанати после 1990-та година, односно раководењето на двете политички партии, ВМРО ДПМН и СДСМ. Предходна власт ние немаме. Таа предходна власт замина со предходната држава. Разговараме за Република Македонија со општина Охрид. Добро, се јас кога што ги слушнав кандидатите, категорични се дека ке друга институција треба да решава кој го направил долгот, а потоа според програмите, значи од она што го чув од излагањето до сега, дека според програмите ке се бара начин како да се решава долгот кој што го има наследено општина Охрид. Потањето е сосема јасно, не може ни да биде поинако. Градоначалникот е должен да направи ревизија, врз основа на таа ревизија
другите инстанции и институции во државата го решаваат, ја решаваат одговорноста за направените долгови, евентуални злодела, криминални активности и слично. Или грешки кои што се настанат и па може и ненамерно. А меѓутоа тие одлучуваат за одговорноста, не ние. Ние сме задолжени за развој на општината, да имат развој на општината. И со решавање на долгот можеме да преминеме во развој на општината. Мирна буџетска стабилност во решавањето на иднината на граѓаните кои што од нас тоа го очекуваат. Може ли да? Да, поведете сте. Најголем проблем на општина Охрид представуваат колекторскиот долг. Токму тоа сега сакав да го постави. Колекторскиот долг е настанат како резултат на договор на Социјалистичка Република Македонија со тогашната општина Охрид, али во една друга Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Тој соодносот од 1983 година беше следен. 60% обврска на Социјалистичка Република Македонија, 20% обврска на општина Охрид и 20% на општина Струга. Од каде ние се доведовме како општина да целиот долг и целата тежина за одржување, за финансирање на колекторскиот систем да падне 100% на општина Охрид. Што значи, обврските што ги имат сегашната влада на Република Македонија према колекторскиот систем треба да се ги исполни. Обврските што ги има општина Струга треба да се ги исполни. Останатите 20% ќе се ги исполни општина Охрид. Тоа е законското решение. Сите тие кои што го создадоа долгот, сите треба да го преземат и да го рефинансираат, односно да ги да ја блокираат сметката на општина Охрид. Имаше една иницијатива за поделба на јавните предпријатија, поточно јавното предпријатие Водовод да се подели на две или едното да го превземе колекторот, конкретно да го превземе државата. Дали се сложувате со ова и дали сметате дека на овој начин во голема мера ќе се намали долгот и ќе се превземат веќе обврските за војднина? Па, јас би кажал дека далечната 1980 година кој беше на прекрасна иницијатива и проект што се направи во тогашната држава за да се направи колекторскиот систем. Ја знаете дека Кридското езеро еден природен резервар, едно езеро заштитено во светски ранки. И тоа што се направи беше сето позитивно, но со тек на време некој работи се измести од својот колосек, така да голем дел од долго што има општина Охрид е направен од колекторскиот систем. Јас како иден градоначалник сметам дека треба да се направи поделба на јавното локалното јавно предпријатие Проаква, да се подели на општина Охрид, општина Струга, додека колекторскиот дел што потпаѓа под тоа треба да го преземи државата, како сепак Охридското езеро не е езеро на Охриѓани, тоа е на цела Македонија и на цела Европа. И со тоа голем дел од проблемите што се вуваат со тие долгови, со наплати, ќе се решат. И уште една работа. Ние како Охрид имаме информација дека Проаква има висока наплата за потрошувачка за вода и сите работи што ги работи, додека општина Струга има многу ниска наплата. Така да стално се преклопуваат тие две работи и со тоа ќе се реша многу меѓу општините тие нерегулисани финансиски проблеми. На Охриѓани му е сосема јасно дека за ова прашање мораме сите да имаме единствен став и во излагањата од сите кандидати гледате дека одиме во тој правец. Ние и во изминатите години како Социјалдемократски сојуз и советници во Градскиот совет дававме поддршка за решавање на овој проблем, затоа што проблемот е настанат со здружување на сите работни единици, Охрид, Струга и колекторскиот систем во едно јавно предпријатие Проаква. И во времето, значи, кога ја имаше централната власт ДПМН, отпочнаа разговорите, но не се завршија, тоа си е веќе политичка одговорност, а сега во времето на владение на Социјалдемократскиот сојуз, исто премиерот Заев ги отпочна преговорите и ќе сноси политичка одговорност и да ги реши тие проблеми во интерес на граѓаните. Заради тоа што без издвојување на колекторскиот систем, да биде под владение на јавно предпријатие кое што е од централната власт, а не од локалната власт, а издвојување на двете работни единици Охрид и Струга во посебни јавни предпријатија, затоа што ние сме посебни општини. И нема што во моментов години наназад се кумулирани. По 500-600 илјади евра годишно прави Водовод загуба, без разлика кој е на власт, дали е СДСМ или ДПМН, дали е повеќе или помалу успешен директорот. Значи е системски проблем. Значи станува збор за системски проблем, градски проблем, а не политички проблем. Нема тука добро или лошо владење, имат системски проблем.
А сосема е жално кога во ситуација да живееме покрај езеро, а да ние имаме загубар кој што е водовод. Срамота е. Срамота е за нас како луѓе. Решението лежи во тој правец што мора да има поделба и основите за поделбата се направени во претходната власт, значи да не бидеме само критизери, треба некогаш и да ги надградиме оние деанија кои што ги презел и претходниот градоначелник, како било од спротивната политичка партија, и да се заврши таа работа. Охрид си е Охрид и си имат своје јавно предпријатие водовод, Струга си е Струга, нека се сносат одговорностите. Колекторскиот систем преземен од државата, заради тоа што Охрид е стратешки интерес на Република Македонија. Охрид не е обичен град. И тоа сите, мислам дека, дефинитивно се сложуваме меѓу нас. На подрачијето на Община Охрид ни функционира три предпријатија кои што се теренски предпријатија, истите работа, теренски работи. Тоа се Нискоградба, Водовод и Комунарец. Сите овие три предпријатија, согласно своите надлежности, изготвуваат сметки за наплата. Една сметка ја изготвува Нискоградба, втората сметка ја изготвуваат Водовод и третата сметка ја изготвуваат Комунарец. Што се случува? Желбите на политичките партии да го извршат вработувањето кои што му го веќат на своите гласачи, доведе до тоа да ние имаме една, значи имаме јавни предпријатија кои што ни функционираат во една општина, а сите тие три да ни бидат делени. Сите тие три имаат масовна администрација. Затоа кај нас ни се јавуваат загубите. Сите овие три сметки општина Охрид треба да ги стави и сите три предпријатија да ги стави под една капа. Сите тие работат за потребите на Општина Охрид и за граѓаните. Од овие три сметки треба да остане само една сметка која што ќе види заедничка, односно изготвена. Доставната служба, значи доставувачите и читачите на овие исти сметки треба да видат од еден човек, а не од тројца. Што значи дека финансиските загуби ни ги прават политичките партии кои што за време на своите кампањи обеќава вработување и покрај тоа што се свесни дека не може тоа да биде доходовно за Општината Охрид. Да, преминавте на вработувањето, значи ова е една од темите на кои што ќе зборуваме, но само кратко, доколку може вие да ни кажете, дали сте да се подели колектор да премине во јавно предпријатие на државна граѓа, значи дојде под капа на државата? Колекторскиот систем на Охрид, првин треба државата да се ги измери сметките и да ја земе обврската за исплата на загубата на колекторскиот систем. Втора фаза, веднаш да се ги преземе сите обврски за одржување, доградба, санација на колекторскиот систем. Затоа што 60% од договорот кој што е направен, првиот договор 83-та година, е договор кој што кажуваат 60% е надлежна владата на Република Македонија, а не градот Охрид, с кој што тогаш бил со само 20%. Значи, неминувно е тоа, мислам дека државата треба да си го земи она за кое што е надлежна и било нејзина иницијатива. Ние зборуваме тројцава за финансиска конструкција за да се врата долговите, но јас би напоменал дека во далечна 1983-4, значи 35 години поминаат кога се направи тој проект и тој колектор со некои подобрувања понатака во 1999 година, 2000 година. Значи тој колекторски систем е 31 километар од македонска страна. Значи не е довршен, значи тука треба да се завземе, ако сакаме езерото го заштитиме, некои не го спомнуваат албанскиот дел од езерото. Има 14 пумпни станици, каде како така сега функционира со одредени недоследности, проблеми. Исто има една пречистителна станица во селото Враништа, каде што треба, по моје мислење, а имаме и ние план овде, како го кажувам и во својата програма, а и пред две години имаше една физибилити студија направена од владата на Република Македонија пред две години, за Јапонска имаше некоја експертска група, каде што бараше, дојда, видоа, ги детектира проблемите што се во колекторскиот систем. Значи, тој колекторски систем правен е тоа за одредена група на граѓани, за одредени капацитет што може. Сега се надмина таа бројка за Охрид и Струга и така за голем дел од потребите не ги задоволува тој колекторски систем. Има големи проблеми во пробноста на системот. Значи, не функционира некои делови. Затоа се направи таа физибилити студија, се кажа дека
тогашната влада даде задолжение заедно со Японската, со некои донации, да се тоа доста кошта, тоа околу 50 милиони евра, да се сето тоа во теку, со години, во фази тоа направи да се подобри со еден систем, нов јапонски систем, цевка во цевка, да нема копање, да биде тоа внесување во самите сегашни канализацијски цевки, цевка во цевка, без да цел град повторно го прекопуваме, знаете, уште по, ќе направиме голем проблем. Тоа беше донесено, значи студијата е направена, направени се, ги имам сите анализи тука, не би ги донесов, значи тоа е скенирано, снимано е со камери како се делуваат и мислам дека тоа треба најхитно да го решим некој да најдеме начин средства тоа повторно да го ревитализираме колекторскиот систем. Јас тоа го кажувам, исто на. Значи покрај долгото што еден. Значи долгото што еден проблем, ние зборуваме за долго, долгот ќе го, ајде ќе решиме, а функционирането на самиот колектор, вие знаете што се дешава во некои делови каде што не работат пумпите, значи има и мешање на што не го спомна кандидативе атмосферската со фекалната канализација каде во одредени периоди кои има дождови, тоа се меша, тоа исплива на површината. Сите тие работи треба да се спомнат и сепак е покомплексен проблем, проблем што треба не само општина Охрид, треба да го реши и владата на Република Македонија, независно од која политичка опција, тоа во интерес е подошко, но таа нема дина. Иначе направена е студија, тоа може да се види, може во стои сигурно во владата на Република Македонија за овие работи и сека и сметам дека тоа ќе биде најбитно јас како кандидат или ако бидам градоначелник, тоа тоа ќе ми е прва опција што треба да го направиме, се во интерес за граѓаните, не е тоа дали овие биле од една партија или друга или живееле во еден дел од градот или приградски. Сите живееме во градот. Повелете. Морам да дадам една кратка реплика, во овој случај и политичка реплика. Доста ни од физибилити студии, кои што навистина представуваат решение, но на хартија. Нас ни треба акција. Акцијата значи да она која што изготвено како студија, тоа ни го понудија странските консултанти одавна, не беше применето. Значи немавме акција, немавме имплементација. Во физибилити студијата беше покажано како може да се дојде до решение, меѓутоа ние во и самиот кандидат кажа дека во претходните две години немавме акција од страна на владата. Во овој момент е она што е многу важно да се напомене дека јас како иден градоначелник ќе барам од премиерот на владата да го примени планот кој што е во физибилити студијата и кој што јапонците го притискаат, меѓутоа она што е најбитно од све да се постигне и одржливост во менаџирањето на тој проект. Затоа што ние направивме еден прекрасен колектор во 80-тите години, меѓутоа испадна дека ние како генерација сме неспособни да го менаџираме. Тоа не смее да се случи во иднина, мора да имат акција, мора да имат одржливост од страна на менеджментот, па дури и ке инсистирам и кај премиерот, ако треба и странски менеджер да се донесе во ситуација доколку не се избере прав домашен менеджер. Но во никој случај тој менеджер не смее да биде политичар. Значи мора да биде стручен. Политичар не. Ако сум од СДС, и ако е тој од СДСМ, ќе инсистирам да биде стручен кој што ќе знае да раководи и да го одржува систем, колекторскиот систем. Затоа што ако го изгубиме колекторскиот систем, го губиме градот. Езерото, градот, населението и тоа е оно што ни се случува. Па јас би кажал дека на ова би е на сугестија дека имаше желба од претходната власт тоа да се направи, но заради последните две години, за одредени, знаете, турбуленци што беа во Република Македонија, сето таа малце се трна настрана, но се надојам дека ова сегашна идниот градоначелник што ќе биде заедно со централната власт, тоа во најбрз може начин ќе го реши и си јас како иден градоначелник кој бидам избран, тоа ќе ми биде приоритет во својата агенда за Охрид. Бидејќи сите Охридското езеро го чувствуваме како свое, а тоа е еден бисер светски, од светски рамки заштитен под како природно богатство. Е, сега, Охрид... Јас не кажам ништо. Да, повелете. Во однос на колекторскиот систем, ние мислам од досегашнава исцрпна разговор, заклучивме дека колекторскиот систем треба да му го вратиме на Република Македонија. Да. Беше договор. Значи, ако, не ние го, ако ние го вратиме во надлежност на Република Македонија, нема повеќе општина Охрид да се занимават со тој проблем. Значи, Република Македонија ќе си воспостави ново јавно предпријатие за функционирање на колекторскиот систем. Начинот на кој што Република Македонија ќе го решава колекторскиот систем, не би требало да биде наш проблем. Тука треба и да ја завршиме значи, дебатата околу колекторскиот систем. Владата на Република Македонија ќе му го предадеме, ќе си продолжи да
да го одржуваат. Само во тесна корелација мораме да видиме како соработка на централно и локално ниво. Не можеме ние да се делиме. На колекторскиот систем треба да виде на владата на Република Македонија. Градоначалникот ќе го помага, ќе соработува со сите негови надлежности, али обрската за колекторскиот систем, мислам дека треба да се преземе владата. Јас би кажа воштена работа во врска со колекторскиот систем. Знаете, вие дека, например, целото Тарпејца направена беше и обезбедени беа средства од сегашната актуелна власт заедно со некои фондови за да се направи мини колекторски систем во селото Тарпејца. Парите беа тука, но настана некои проблеми со трасата. Од неразбирливи причини имам информации дека тоа е моментално фаза на стендбај, но се надеваме дека сепак тоа понатака во најбрз можен начин тоа ќе го решиме. Како дел Тарпејца, како едно јадро, тоа да се реши. Бидејќи не е тука селото Тарпејца застапено овој колекторски систем, не може. Така да ќе решаваме и такви работи. Тоа е под локална самоуправа имамо. Тесно поврзано со колекторскиот систем, со езерото и туризмот, значи вие како идни градоначалници на Охрид, како го гледате и каде го гледате Охрид? Дали мислите дека во Охрид може да се развива елитен или масовен туризам? Ова е вечита тема, да. Вечита дебата, вечита полемика, но сепак, како кандидати за градоначалник, повелете. Кој би почнал? Може, јас да почнам. Добро, да не... Значи, јас би кажал дека сите се стремиме за елитен туризам, и тоа е добро, бидејќи имаме прошетан сегде по светот и знаеме што значи елитен, што значи масовен туризам. Но за елитен туризам треба одредени предуслови да има градот, инфраструктура, хотелски капацитети, сместувачки капацитети, ресорт хотели што со високи критериуми за да тој елитен туризам и голем број на легла, за тој елитен туризам го развиваме. Јас, например, како човек не ги гледам граѓаните како елитни или неелитни, ги гледам граѓаните и туристите што доаѓаат во Охрид, како луѓе што доаѓаат, што кога ќе дојдат кај нас, ако ние со нашата гостопримливост, сесарност, му пружиме прием на самите туристи за тие повторно да се вратат повторно во нашиот град, на одреден број на луѓе да му кажа во нивната земја дека Охрид е нешто едно прекрасно место, прв пат што доаѓаат, па повторно доаѓаат, па по втор пат, па по трет пат доаѓаат, тоа е за мене поголем успех. А сето тоа ќе вроди понатака со помасовно со други гости ќе доаѓаат, а и елитниот туризам, ви кажа, со одредени предуслови може да се развие елитниот туризам само така. Не може само ние да зборуваме сите за елитен туризам, а да немаме предуслови за елитен туризам. Тука треба не само хотелски сместување, тоа треба и други пропратни туристички атракции да се наоѓаат во самото езеро. Благодарам. Кој би продолжил? Значи, Охрид елитен или масовен туризам, Охрид елитен или масовен туризам е тема на дискусија помеѓу оние кои што ги поседуваат хотелските и угостителските објекти. Оние кои што се собственици, оние кои што се директни актери. Бизнисот треба да си го одлучи патот по кој што ќе се развива. Зборувам од позиција на еден градоначалник. Задачата на еден градоначалник е да во два дела. Едниот е да го створи амбиентот во државата, во дестинацијата, во случајот во Општина Охрид, а вториот е да го створи инфраструктурниот амбиент, за кој што разговаравме пред мало. Ако ние не го решиме колекторскиот систем за должувањето, ние нема да имаме ни приватни инвеститори кои што во моментот екзистираат во Охрид или па понатака ќе екзистираат во Охрид. Улогата на градоначалникот не е да одлучува во кој правец ќе се развива туризмот, туку одлучува во кој правец ќе се развива амбиентот во градот кој што го раководи и да представува услужлив кон приватните инвеститори. Значи, разговаравме за колекторскиот систем. Тоа не може да го среди некој угостителски објект, ќе го среди градоначалникот во соработка со централната власт. Кога ќе имаме добро езеро, тогаш ќе имаме и нови инвеститори. Ние можеме да му помогнеме на инвеститорите да добијат што е можно побрзо детален урбанистички план, дозвола за градба, се разбира прилагодена на условите на живеење во градот. И тука можеме да влијаеме дека нема да има 70% изграденост како што сега се донесуваат урбанистичките планови, туку малу да внимаваме и на помал процент на изграденост, но повисок процент на зеленило. Инфраструктурното уредување во поглед на пристапните патишта кон градот, кое што е задача на централната власт, а градоначалникот треба да влијае, инфраструктура во поглед на фекална атмосферска и водоводна мрежа, затоа што ние сме за тоа задолжени.
А во секој случај сме задолжени она за кое што цело време го застапувам својот став и тука ќе ви го дадам финалниот одговор, дека Охрид мора да се развива во правец на одржлив туризам. Охрид е духовен центар. Охрид не може да биде ни масовен, ни елитен. Елитен, за жал, не можеме затоа што сонуваме се уште и со потуристичката понуда која што ја имаме во моментот, но ќе се развива таа, тоа е сигурно. Меѓутоа не може да биде и масовен, затоа што тоа би значило девастација и на просторот кој што сме задолжени да го штитиме. Благодарам. Елитен или масовен туризам. Ова тема ја вртиме секој избори, секој ден. Дали Охрид е спремен за елитниот туризам или да го предпочита масовним. Охрид, согласно низината конфигурација, низината поставеност на 690 метри, рокот, временскиот период на трајање на туристичката сезона, инфраструктура, патишта, ние не можеме во никој случај да развиваме елитен туризам со толку малку сончеви денови или толку малку време користење на Охридското езеро и благодетите на самото езеро, освен за шетање по исто. Масовниот туризам представуваат единствена гранка која што Охрид може да го крени наназад. Под масовен туризам ние треба да го сфатиме дека треба секој работник во ова држава да може да ни го посети Охрид. Сега кај нас во Охрид ни доаѓаат деца на журки, на бело дугме, на карлеуши и на сите и во понеделникот си заминуваат. Ние ги немаме веќе ни работниците, обичните работници од текстилни фарми, фабрики, од индустријата, да дојдат да ни го посетат Охрид. За каков елитен ке зборуваме, кога ние веќе ги изгубивме и онај што беше работнички туризам. Што значи дека Охрид мора да се развиват на полето на летниот туризам, што го имаме. Треба да го развиваме верскиот туризам. Премногу има цркви, џами и останати верски објекти. Треба да го развиваме селскиот туризам, да го развиваме, зборам, бачила треба да направиме на планината Галичица, планинарски домови да направиме, да имаме разноликост во самиот. Да, јас би дополнал само, размислам, значи, вие знаете дека во последните неколку години, да не испадне толку политички кажано, беше зголемен интересот на посебно на странските туристи што доаѓаат во Охрид. Али сето тоа направено во една силна промоција што е направена како во Македонија, Балканот и во Европа и во светот. Така вие сте сведоци дека зголемен бројот на туристите што се инокемањата во Охрид. Дека изголеме разликата помеѓу домашните и странските во полза на странските туристи. Сето тоа, како што спомна моите соговорници, инфраструктурно треба да се реши, значи со патот, автопатот Охрид-Кичево, Скопје поврзување, Охрид-Битола, Охрид-Албанија преку Кјафасан. Вие знаете дека во последните неколку години со тоа што се направи та силна промоција на Охрид во сите кампањи во светски медиуми, CNN и Евроспорт и сите други, придонесе Охрид и во сите списања туристички да се промовира како бисер на Балканот и бисер на Европа. Исто големо влијание има тоа што Охридскиот аеродром после една летаргија и стагнација во последните години доживеа една експанзија, еден бум на што летови што доаѓаат како чартер, така и овие нискобуџетни летови, посебно со компанијата Визе. Би спомнал дека минатата година Охридскиот аеродром беше посетен околу 180.000 гости слета на Охридскиот аеродром. Јас се информација што ги добив од мои пријатели, тоа е во страницата на отчетот на Охрид, а додека оваа година до септември месец дојдени се 135.000 туристи до септември месец, тоа е 15% зголемување од минатата година. Со тенденција да се зголеми, тој би да се надмина 180 до 200.000 туристи што доаѓаат преку Охридскиот аеродром. Тоа е голема бројка за разлика од пред да речам 10-тина години или 15, што беше многу малата бројка. Така да и моја интенција ќе биде понатака дека тоа да го подобриме тоа на Охридскиот аеродром да доаѓа што повеќе авиокомпании, повеќе нискобуџетни компании, да се поврзи Охрид со директно со голем број други држави што имаат сега околу 9 или 10 се, сето така ќе придонесе да доаѓа туристи. А дали ќе биде туристите, ќе бидат елитни, масовни, верски, конгресен, спортски туризам, здравствен туризам, тоа е многу полесно тоа да го работиме. Али сепак треба инфраструктурно градот да се реши, да биде комунално хиген инфраструктурно решен, да хигиената на високо ниво, да бидат плажите,
како концесионерите, така слободните плажи да бидат чисти, уредени, сето тоа придонесува и други фактори се. Не е само сите бараме туристи, туристи, али треба некако да ги донесиме. Али мислам дека на добар пат сме тоа да го продолжиме понатака. И тоа е интенција на сите нас. Така? Само кратко во поглед на субвенциите, тука да напоменам дека политиката на Социјалдемократскиот сојуз во иднина и на централно ниво и се разбира доколку бидам јас избран на локално ниво, ќе биде да излеземе од зоната на субвенциите и тие субвенции да бидат пренасочени кон производителите, значи кон туристичките и угостителските капацитети во Охрид, затоа што тие се креатори на понудата. Едноставен пример. Подобро субвенцијата да ја искористи оној кој што ја креира понудата, да е подобра понудата, да е вклопена во трендовите на туристичкиот пазар во светот, отколку да му ја даваме на некои агенции кои што секако дека се важни во тој канал на дистрибуција и на пристигнување на гостите во Охрид. Но субвенциите во основа треба да ги земаат хотелите и рестораните кои што го ја создаваат туристичката понуда и секоја му чест за сето она што досега го имаат создадено во Охрид. Секоја му чест на тие предприемачи кои што се страшно инвентивни и понатака ќе бидат инвентивни ако ги поддржуваме, а не само субвенциите да одат во рацете на туроператорите, кои што во најголем дел се дури и странски. Тоа испаѓа значи дека ние ги подплаќаме гостите да дојдат во Охрид. Подобро да ги подплатиме оние кои што се производители и кои што се наши луѓе. Во најголем дел се сега инвеститорите во Охрид се охриѓани. Се надевам дека во иднина ќе имаме и странски инвеститори кои што ќе поседуваат хотели, ресторани и слично, но во најголем дел се охриѓани и субвенциите треба да одат кај охриѓаните, а не во рацете на туроператорите. Јас имам едно прашање до двајцата. Зборуваме за Охрид. Главен туристички центар, главен и веќе од тоа главен викенд се слоши на сите. Колку изнесуват бруто националниот доход на туризмот во Охрид во полнење на буџет? Дали не имаме представа колку тоа изнесува процентуално? Дали повеќе средства влегуваат во туризм или повеќе средства во Охрид влегуваат во буџет од страна на приватниот сектор? Докторе? Јас можам да кажам дека точно дека не е голем процент од 10 до 15% од туризмот, точно влегуваат повеќе од овие локални предпримачи или погони што се влегуваат или странски инвестиции, али сепак ние Охрид го гледаме како туристичко место, сепак мораме да го развиеме, да го зголемиме бројот на процентот што влегува од туризмот. А тоа точно ние што сакаме, благодет на населението во Охрид и општината, значи со отворање нови работни места, нови погони, нови инвестиции, како во туризмот, така и во економијата, ќе придонесеме за поубав развој и развиток на Охрид, да не се иселуваат младите, да најдат екзистенција оде, да не одат надвор од Македонија или во други држави. Тоа е став на сите нас, мислам, како граѓани, како идни градоначалници. Така да не е голем процентот, знам дека да што прашувате. Не е 15% го, на зборам на државно ниво. На државно викате вие или на локално? На државно. На државно, не знам, за Охрид не е нешто голем, али мислам дека поголем број од овие. Добро, бидејќи јас го знам тој процент, се движи од 3 до 4%. На државно ниво. Да. На државно, добро, на Охрид е 15%. А, значи ако ние сада го величиме Охрид дека представува некаков центар од кој што економијата во Македонија, значи е на завидно ниво, значи се доведуваме во заблуда. Што значи дека ние секоја година, ако тој процент го зголемуваме, по 1%, Тања, ако пар можете една реплика, бидејќи се надевам дека го искористи правото кандидатот, и не е тој двигател во оваа емисија, да ни поставуваат прашања. Значи, да не ги мешаме работите на државно ниво или на локално ниво. Прашањето беше за туризмот во Охрид и што ние како кандидати за еден градоначалник ќе преземиме. Охрид, јас сум професор на туризам и ги знам бројките, меѓутоа не сакам да настапувам од таква позиција. Охрид никогаш не живеел од туризмот, меѓутоа атракцијата на Охрид е баш во доменот на туризмот. И ако се тие 10-11% кои што во златното време на 80-тите години, крајот на 80-тите години, кога е таа динамика на прилив на туристи најголема во градов, никогаш не учествувал со повеќе од 10-11%. Меѓутоа, ако ја зголемим атракцијата на Охрид како туристичко препознатливо место и со добра инфраструктура, ние и во моментов имаме голем број на странски инвеститори кои што сакаат да влезат посебно во доменот на лесната индустрија. Со тоа ние обштествениот производ на ниво на град Охрид ќе го зголемиме.
А туризмот секогаш ќе представува основна гранка за развој и за атрактивност на Охрид. Значи, не само како туристичка дестинација, туку како економски интерес на атрактивна дестинација за привлекување на странските инвеститори во доменот на лесната индустрија. Затоа што секој сака да живее и да работи во едно пријатно место како што ние треба да настојуваме да го створиме Охрид. А прашањето си беше конкретно за туризмот, затоа се држиме до таа дискусија. Уште една тема која што е поврзана со Охрид и во последно време сме многу и критикувани дека Охрид е еден од градовите од кои што има најголемо иселување на младите. Значи, знам дека не се ваша надлежност доколку станете градоначелник, но сепак според ингеренциите кои што ќе ги имате како градски татко, што би направиле младите да ги задржиме во Охрид или пак да ги вратимо некој што замина до се може? Ајде да почнете така од вас. Ајде сте Обрадувањето и заминувањето на нашите синови и керки од Република Македонија, посебно од Охрид, ќе ни представуваат уште многу години проблем, бидејќи и сегашните правци по кои што се движи градот Охрид и Република Македонија не ни даваат надеж дека за многу брзо време ние ќе може таа состојба да ја стабилизираме. Додека ние се занимаваме со водење на кампањи и обеќање на гласачите дека да, ако бидиш со нас, имаш вработување, ако бидиш со другите, имаш вработување, ама ако бидиш независен или професионалец, ќе мораш да напуштиш Република Македонија. Сите деца што ние напуштија државата, не се приклонија кон ниједна политичка партија. Тие деца си останаат достоинствени и затоа и си заминаа од државата, бидејќи не сакаат да потклекнат под притисоците на политичките партии. Развојот на Охрид мора да се гледа само врз основа на професионална јавна администрација. Сите работни места треба да бидат со соодветно образование за да имаме ние развој на Охрид. Ние имаме ситуација каде што наши деца завршени со факултет за туризам, факултет за царина, ни работат на работни места каде што се одлучуваат урбанизмот. Значи, имаме испомешани лончиња во градот Охрид. Мора професионална администрација. Враќањето на нашите деца може само да биде под еден услов. Охрид да работи честно, поштено, со добра програма и привлекување на странски инвестиции. Добро, ова прашање ќе го ставам во еден поголем контекст, меѓутоа прво сакам да ти честитам на начинот како ја водиш емисијата, одиш од оние кои што се најсуштински прашања за да стигнеме до она кое што е круцијално прашање, а тоа е Охрид веќе умира. Затоа и слоганот во ова кампања на нашата политичка опција е живот за сите. Значи мора да го вратиме животот. Дефинитивно Охрид изумира. Заради блокирана сметка, немање на пари, немање на колекторски систем, одумира езерото, немање на туристичка понуда и туристички развој и стигнуваме до она кое што е всушност цел амбиент заради кој што младите се иселуваат. Сигурен сум за жал, за огромна жал, дека тоа и во наредните неколку години ќе продолжи. И ние, кој да е од нас како градоначалник, нема да биде тој срекниот кој што ќе рече да ги стопиравме децата, не се иселуваат повеќе од Охрид. Мислам дека е тоа објективен феномен, а не е субјективен и не значи дека некој ако биде избран, ќе ја спречи таа демографска ерозија. Но, мора да почнеме. Значи, мора да почнеме. Кој од нас да биде избран, мора да почне да ги враќа младите со стварање на тој позитивен амбиент. Позитивен амбиент и за живеење, значи она секојдневно живеење, она што му фали на Охрид во поглед на инфраструктура, во поглед на некои ситници, поубав изглед, подобро паркирање, за многу комунални работи за кои што верувам дека нема да имаме простор да изразговараме во оваа емисија, сме разговарале во некои други емисии, но и во оној правец кој што е најбитен од све и кој што е еден и единствен кој што ја спречува демографската ерозија и оцелувањето на младите, а тоа е економски развој. За економски развој, уште со две реченици ќе завршам, за економски развој е многу битно да ја сватиме ситуацијата дека Охрид е сепак слепо црево и инфраструктурно не е поврзан. Меѓутоа, беше споменато во дискусиите, патот на нашата иднина е во здрави млади деца кои што ќе работат на проекти со кои што ќе привлечиме надворешни пари, значи надворешни извори на финансирање. Ево и денеска имаме еден голема средба во Охрид, тоа е еден пат, еден
пристап на кој еден правец на кој што и председателот на државата учествува и тоа е фактички патот по кој што и Охрид и Македонија мора да оди. Средена инфраструктура, подобар економски амбиент, самите млади ќе се вратат во Охрид и ќе сакаат да живеат во Охрид. Меѓутоа, задача на еден локален градоначалник е прво инфраструктурата да ја средит и да го створит амбиентот со тоа што честно и транспарентно ќе пристапува кон странските инвеститори, а ќе ги храни и домашните инвеститори. Значи, ќе ги храни со тоа што ќе му издава брза дозвола, ќе го корегира во случај да биде нападен во економскиот развој, значи не ги задоволува еколошките стандарди и останатите кои што треба да ги почитува. Со подобрување на економскиот амбиент, тоа ни е нас задача како градоначалници на било која општина да го подобруваме амбиентот за да ги вратиме младите назад. Па јас би кажал, да не се повторувам, дека нашиот слоган «Секогаш работа, секогаш Македонија» кажува само овие зборови кажува дека ние сме за што повеќе работа и нормално во Македонија тоа да биде, да не, и не си селуваме младите стручни кадри, посебно во други земји, да останат овдека. Јас како иден градоначалник, ќе придонесам во секој поглед да можам како градоначалник во своите ингеренции што ги имам како градоначалник, како во справна основа да придонесам сето да го возможам да се отвора што повеќе нови работни места, да се подобри развојот на Охрид, да се отворат нови туристички капацитети, каде што и туризмот, а и економијата ќе се развиваат, да не се иселуваат младите граѓани надвор од Охрид. А за вие знаете дека владава донесе неколку компании приватни костал од ЕВЕ, каде што ќе почне сега фаза на вработување, на огромни вработувања, има некои претходни проблеми, но сега тоа ќе се реши понатака. И мислам дека сето тоа ќе придонесе повеќе вработување со големи стандарди на самите граѓани. Само една работа би кажал што на претходниот соговорник дека за ако во некој работи во приватна фирма или приватна компанија, него интересира собственикот дали ќе биде од една партија или друга партија, битно да биде квалитетен, стручен и компетентен да изврши таа работа. Тоа се дешава во државни и локални претпријатија. Додека за такви компании секој бара да е стручен и компетентен самиот работник. Мислам, тоа е моја мислење. Така, ви ке рековме дека не е се во ваша надлежност, не се во ваша ингеренциите, колку што ќе ги имате. Ке помогнеме максимално да се тоа подобри. Абсолютно, они ингеренцији кои што ги имаме во моментов, нитко да не те прекинам. Ништо не, извинам. Ингеренциите кои што во моментов ги имаме, тоа е уредувањето на програмата за уредување на градежно земјиште, во која што ние можеме да му понудиме на домашните, пред се на домашните, на локалните дури, на охридските инвеститори, да инвестираат во Охрид. А се разбира на странските доколку сакаат. А има голем интерес. Значи има голем интерес во Охрид. Така, уште на почетокот... Јас да? Не дадовте за истава имате? Тема. Основата за развојот на град Охрид и за останување на нашите млади во Охрид, пред се треба да се направи една поопширна анализа и да се види до кој степен го имаме доведено образованието на нашите деца во градот Охрид. Создавањето на кадри, односно завршување на секое дете, факултетско образование, стекнување на магистар титула, стекнување на титула доктор на науки, на лесен начин, без придонес, без знаење, без пракса. Кај нас во Бирото за вработување имаме премногу доктори на науки, имаме премногу магистри, веќе немаме ние деца кои што останаа со завршено средно образование и кои што би биле двигател за извршување на работите во град. Сите тие деца кај нас завршија факултет. Јас многу се тие ретки деца кои што немаат факултет. Тие деца кои што инвестирале во своето образование или нивните родители се задолжили со кредити и со останати основи, а државата ги примора, за жал, во последни 11 години, ни отвори во секој град, во секој село факултет да биле образовани деца. Да, образовани на тие што имаат намера да создава своја идеја, план, програма за развој на држава. Секој кај нас во држава има факултетско образование. Тие факултетски образовани деца инвестираа во своето образование, државата нема толку капацитет за
вработување, бидејќи сите тие факултети не се доходовни факултети. Сите тие се од областта на филозофија, право, социологија, јазици и туризам и услуги. Ги нема, кај ќе одат тие деца? Инвестирањето во себе си, тие го гледаат како спас со напуштање на државата. Така, јас само би започнала, тука би ве замолила пократко, доколку може тројцата, уште една тема да чепнеме, тоа е блатото. Имавте препокувања, предходниве денови, партиски препокувања пред се. Едните да се заштити кокав дел од блатото да се заштити, зошто не е дозаштитено, доколку може. Еве, ќе започнеме, ако не се независниот, затоа што не се огласи по однос на оваа тема, вас ве слушам. Блатото пред се е наметнат политички проблем, и блатото не смее да представуват пречка за нормално одржување на овие перизбори. Јас на социјалните мрежи ги следат нивните, да речам, дуели и несогласувања. Блатото е последното нешто на кое што ние треба да се да дебатираме, а уште помалце да одземаме земја за ширење на блато. Тоа што го создала природата е дел од природата. Со сила ние на тој потек да создаваме блато, нема некоја економска и туристичка или нема да допринесе во развој на градот Охрид. Ние треба тој простор да го заштитиме онаков како што е. Немојме граѓаните на населба Рача да му ги одземиме нивните имоти, затоа што ние сакаме да градиме блато. Имаме многу поголеми проблеми неко што представуваат тоа блато. Сметам дека е лапсус одземањето имот на граѓаните од Рача за правење блато. И тоа треба да се отфрли како иницијатива. Стојановски. Никој, мислам, дека не спомнал одземање на собственост, затоа што приватната собственост, а ние многу тоа добро го знаеме и како советници во општината или другите како актуелна власт, дека 90% од она кое што е сега опфат на студентичко блато, ако воопшто имаме некаква студија со која што ние имаме дефинирано што е студентичко блато. 90% од земиштето е во приватна собственост. Приватната собственост е уставно загарантирана категорија, на никој на никого не може да му го земе. А најмалку па Социјалдемократски сојуз или ДПМН ќе му го земат земиштето на некого. Што е студенчишкото блато? Студенчишкото блато е, според мене, еден голем срам за Охрид, затоа што Охрид ја поседуваат најстарата научна институција, тоа е Хидробиолошкиот завод, и во постојање на една таква научна институција, ние имаме ситуација во која што не знаеме дали имаме блато, не знаеме каде е, па ајде да го видиме тоа блато, да се направи таа една студија, која што, мислам, некаде околу 2013 година беше завршена, беше изфинансирана, и требаше да се утврдат границите на тоа студенчишко блато. Нашето решение во поглед на студенчишкото блато е во оној дел кој што го спомнуваме стратегија за Охрид. Значи, стратегијата за Охрид, а тоа е делот кој што ќе си го работат екологистите и еколошките експерти, заедно со урбанистите. Затоа што имаме таму приватна собственост. Но не и да се градат одредени објекти кои што ќе го уништат просторот. Туку да се градат објекти кои што ќе представуваат атракција на блатото. Значи да го трансформираме блатото од проблем во решение и во атракција. Значи, студијата мора да се направи еколошка, тука треба се да го предводит Хидробиолошкиот завод и еколошките здруженија, кои што се доста активни, да се направи студијата, да видиме што е блато, што е отпад, што е ѓубре, што е приватна собственост, за да можеме понатака да го уредиме тој простор онака како што треба да го уредиме. Колку хектари се во блато заштитени, патека за движење, атракција за посетителите во Охрид, оној дел кој што е уништен, за жал некој го уништи, Стефче би рекол треба да сноси одговорност и нека сноси одговорност, ќе му се дозволи на луѓето и ако треба и да градат, но секогаш треба да бидеме јасно умерени со држини. Не висококатници, не набиен урбанистички простор. Затоа што то, повторно ќе го речиме дека ако е Охрид духовен центар, тука е екологијата и екосистемот кој што го држува Охридското езеро. Јас би кажал, пред се како граѓанин, дека студеничкото блато десетина години уназад уништувано со отпад, со секакви работи се таму складирани, фрлани.
ништо против тоа да се исчисти, да се ревитализира, но да има одредени хектари што би можеле тоа да се направи, нема десетина хектари, еден дел да биде, а другиот дел да се решава постепено заедно со некои студии, со Министерството за екологија, со Министерството за транспорт, со екологистите, како тоа најдобро би изгледало. Да биде зачувано автентично, но сепак да биде еден предпознат лик на градот, а не да се да се урбанизира, да се прават таму стамбени згради и некои други објекти. Вие се гледате дека тој дел таму се направи таа патека, од мостот па до Горица 1, на прекрасна патека, каде што се отвори тоа за посетителите, има неколку гостителски објекти, тоа заживе тој простор. Тој дел позади, там, помеѓу патеката и патот, тој треба убаво да се осмисли, се урбанизира, заедно, кажав, со екологистите, заедно со општината, заедно со централната власт, да не дозволиме до уништување на самото блато. И јас сум пак ќе кажам да има одреден процент што би се зачувало, а другиот процент да видиме како ќе го решаваме. Ики таму што кажавме има приватни поседи што тие не можеме никако тоа да му ги одземеме на луѓето. Сепак и тие треба да живеат. Така имам уште. Јас имам само неодговорноста на општинските служби досега и на сите чинители на општина Охрид го доведоа градот до овај степен. На истиот тој потек, студенчишко блато, ние го имаме комуналец. Некој си зеде за право да го пополни тој простор со шут, одредени згради во градот што се рушија и државни и јавни институции, цел шут го несла таму, ама ние зборуваме за студенчишко блато, а гледаме дека таму некој си зел за право и тоа го направил градежно земјиште, односно изготвил објекти. Дали да ние имаме одговорност? Проблем е ние што во Охрид немаме одговорност на никого. Ние да разговараме уште три дена, ако не почнеме да бараме одговорност, ние секој избори ќе зборуваме едно исто. Имаме проблем. И така ќе се движи времето и живота. За жал, ограничени сме со време, значи ни остана уште многу теми од социјала, од образование, културата, ние чекнавме спортот. Јас верувам дека едно е сигурно, еден од вас ќе биде градоначалник. Прва прилика од кога ќе седнете во таа градска фотелја, ќе седнеме ако отворено. Јас имам уште многу прашања кои што денес не успеав да ги поставам, ограничени сме уште еднаш, ќе кажам со време. Но би сакала на крај да ве прашам, значи покрај Стевовска, кој што се истакна дека не оди од куќа до куќа, нема средба со граѓаните, вие како кандидати за градоначалници од ВМРО ДПМНЕ од СДСМ имате постојана средба со граѓаните, значи дали имаат големи или мали барања граѓаните, значи постојано се среќавате со нив. За жал, Охрид, град кој што лежи на вода, ни се случува да сред лето нема вода во Лескоец, нема вода во Лакочери, може би. Дори и стариот дел на градот се случува да преку лето нема вода за пиење. Значи, дали се овие барањата, дали бараат локална инфраструктура, значи асфалтирање на улички, дали бараат може би вработувања, кои се барањата на граѓаните? Што бараат охриѓани? Големи или мали барања имаат? Па, како што кажавте, нашата агенда е набиена доста, како на централно, така на локално ниво координација имаме тука, односно сме со граѓаните, лице во лице контактираме, од куќа на куќа одиме, посетуваме улици со качина. Мене ми изненадува тоа што во 21 век има толку нерешени проблеми што треба да се решат. Што се основни работи, улично осветлување, канализација, присутни септички јами се уште, водоводна канализација, водовод, мешање на водоводната, атмосферската со фекалната канализација, нерешени, неасфалтирани улици, луѓето газат по блато, во централното градско подрачје, не викам јас да во руралните објекти. Има, тие се многу мали бара, нашиот народ е скромен, не бара нешто многу, али бара основни животни потреби што му следува. И никако општина треба тоа во најитен можен начин да го решиме, кој од нас ќе биде градоначалник иден. Тоа мора да се реши. А нормално и со вработувањето исто голем проблем, како што кажавме, тоа е втора работа што треба да се реши исто најхитно, што да се придонесе граѓаните да се вработат, за да не се селуваат, за да му се зголеми стандардот на нив и да живеат еден полубав живот него што живееле. Значи нема големи барања. Нема. Тоа се работи што се нормални. Во 21 век да се колес на животот. Во 21 век тоа е некои работи се бана, не помили за 21 век, али тоа се работи што
треба да се решат во најбрз начин. Тоа е најбитно, што би ми се зафатил јас како еден градоначалник. Понатак и сите други проблеми што се побитни. Има некои работи како градоначалник, ние ни градоначалници имаме своји ингеренци, што негде можеме, негде не можеме. Има некои други работи што не се во наш домен. Али ќе гледаме ние што се во нашиот домен, јас како ако го одам во општина, тие работи да ги речам. В урбанизамот исто не решени голем број проблеми. Со тие планови на дупови, глупови, доста има нерешени. Мислам дека во фаза сега се чека овој деталниот урбанистички план, главниот урбанистички план, тој треба веќе дадено во Министерството за транспорт, треба тој да се допомине да се реши едно за секогаш во Охрид, веќе тој не е решен веќе неколку децени. Значи, има и други поединечни планови што треба да, му овозможиме на луѓето да живеат или нормален живот, веќе скромни се барањата на нашите сограѓани и фригани. Па добро, најубавиот дел од кампањата во секој случај е средбите со граѓаните. Граѓаните имате на топла комуникација, сосема се свесни за ситуацијата во која што се наоѓаме и најчесто ги испорачуваат нивните барања во форма на една реална скромност. И тоа е добро. До некаде, меѓутоа, мислам дека многу работи не се направени во изминатите години и стојат пред нас. И како комунални проблеми, инфраструктурни проблеми, но во најголем дел се проблемите за вработувањето. Во сите избори, секогаш луѓето на крај ќе ги испорачаат нивните барања, затоа што никој за никого не гласа, без при тоа да биде задоволен со одредена работа, и тоа е на некој начин и нормално. Задача наша како кандидати за градоначалници е во голема мера да ги сослушаме сите тие луѓе, што ја представуваат многу тешко. И тоа, друга страна, е убаво, затоа што уште од сега учиме што треба понатака да го работиме и што побрзо и што е приоритет во решавањето на одредените проблеми со кои што се судруваат граѓаните. Политиката на Социјалдемократскиот сојуз, доколку се освои мандатот во наредните 4 години, е првенствено општината да го добие ликот на град на културата, а со тоа општинската администрација да е отворена и услужна, значи културна, кон граѓаните. Со што е можно помал контакт на граѓаните со општинската администрација. Значи, со воведувањето на одредени информативни системи и користењето на другите начини за комуникација. Општина Охрид би ја претвориле во општинска администрација која што ќе биде задоволство на некого да соработува, па дури и невидлива за граѓаните. Значи, невидлива во смисла да немаат контакт со вработените. Може да испраќаат по мел, може да дури и општинската администрација да ги посетува граѓаните и да разговара за нивните горливи проблеми. Комуникацијата го покажува, значи комуникацијата секојдневна со граѓаните покажува дека општината Охрид мора да биде отворена и услужна, ако сакаме да имаме еден успешен градоначалник кој што ние во случајов претендираме. Ако градоначалникот продолжи во иднина да биде повикуван на телефон, оговаран дека не му се јавил на некого или не му завршил работа, ништо не сме постигнале во наредните 4 години. Столб на еден градоначалник е општинската администрација. Тоа го сакат граѓаните. Барањата на граѓаните на Охрид, јас ги слушам и со истите комуницирам преку, кажав, социјалните мрежи и лично, преку контакти на улица. Нивните барања, за жал, се доведуваат на повисоко ниво во овој момент, сега. Ови 20 дена. Сите тие граѓани имаат премногу желби за овие 20 дена, премногу интерес на политичките партии, на независните кандидати за градоначалници. И само во овој момент ние сме заинтересирани за нивните проблем. Што наредните 4 години ќе се случува со потребите, барањата на граѓаните? Кампањата за подобар живот на граѓаните треба да се води 4 години, а не 20 дена, колку што сега ние водиме кампања. Тоа е неголемиот проблем. Ние на граѓаните сега му обеќаваме се и се што. И решавање, и на водоводни, и на канализацијски, и на чиста вода за пиење, и на секаков туризам, и на вработување. Да, до 15. На 16. нова песна, затоа што ќе ни доаѓаат нови избори парламентар.
повторно ние ќе разговараме за колектор. Повторно ќе разговараме за златото, повторно ќе разговараме за комунален смет. Значи, повторно е истото. Мислам дека граѓаните треба се свесни дека политичките партии и новиот градоначалник треба 4 години да соработуваат и да удоволуваат на нивните барања. Сега 4 години да се составуваат новата програма за градба на Охрид. Секој граѓанин да има право да поднесе барање и да му биде одговорено по електронски, лично, во писмена форма за неговото барање. Толку. Јас би кажал дека општината треба пред се да биде сервис на граѓаните, никаков градоначалници да бидеме достапни на сите граѓани, отворени и комуникативни и транспарентни. А иначе што кажал соговорникот, точно дека во овој период се јавува многу проблеми и многу барања на граѓаните. Али како ние како идни градоначалници кој од нас ќе биде избран, ние треба да работиме од наредниот ден кој ќе биде од нас некој избран за наредните секој ден од кој ќе ни избера за наредните 4 години за да повторно бараме поддршка од граѓаните за наредни за втор мандат. И тоа да се прави континуирано, не само пред избори. И тоа граѓаните ќе го препознаат сигурно на наредните локални избори што ќе се одржат за 4 години, те брзо ќе дојдат. Ево сега за 10 за 7 година ќе бидат избори. Кој ќе добие после за 4 години онма ќе дојде избори нови, така да ние не можеме да бидеме повторно треба да се погледнеме во очи и да пред граѓаните и пред самите себе што сме направили, како сме направили. Не можеме ние да ги лажиме. Тоа едно ќе го изложиш некога, не можеш два пати да го изложиш. Така. Има уште време ни до гласањето, имаме уште една недела некаде добра кампања да се води, да се надеваме дека исто да ќе биде нова ниво како и досега во Охрид, значи без инциденти, туку баш во она насока во која што треба негли да се води самата кампања. Мене ми останува на крај да ви се благодарам на вистина што гостувавте денеска во регионалната ОДВА телевизија и оваа дебата се емитува на телевизија Нова. Така да се надевам дека еден од вас, уште еднаш ќе кажам, ке идниот градоначалник на Охрид, со него ќе имаме убава соработка, се надевам кој да биде од вас, дека ќе продолжиме соработката како медиум, ми ќе дискутираме многу по-обширно и многу повеќе за сите овие теми кои што го тиштат и градот и Охридјани, да се надеваме дека ќе ги спроведите вашите кампањи, вашите програми во целост и дека еден по еден проблемите ќе се отклонуваат од самиот град. Ви благодарам на вистина што гостувавте денеска кај нас.